Ние преодјаме со вториот час на нашите разговори, со мене во студиото е поранешниот амбасадор Нано Ружин, додуше, како велат, нема порашни професори, поранешните амбасадори, а не новинари, предпоставувам. Нано, добро утро. Се разбира амбасадор во НАТО и професор на неколку универзитети во Македонија. Главно држите предмети кои што се врзани за ова, зашто сакаме да разговараме, тоа е денеска денот на НАТО се одбележува 72 годишнината од постојањето на оваа организација. Прво прашам, Нано, веруваше ли некој уште кога го формираа дека ќе дотурка над 70 години? Тоа, знаете што, само татковците на НАТО можеме да ги прашаме. Веројатно никој не предвидувал дека светот ќе помине низ такви предизвици, особено во 1989 година, кога падна комунизмот, кога се очекуваше дека може би и алијансата ќе се распадне. Така што беше тоа првиот кризен момент во екзистенцијата на НАТО. После тоа се случи повлекувањето од Афганистан, кога Макрон кажа дека НАТО му личи како на институција која доживеала мозачен удар. После тука имаше акцијата на американскиот претседател кој што сметаше дека... Говориме за Трамп. За Трамп, да. Кој што сметаше дека алијансата е нефункционална, дека треба повеќе да се плаке и така натаму, и така натаму. За да денеска, после настаните и инвазијата на Русија во Украина, сега сите се закриваат за алијансата, за НАТО како фактор кој што е и на стабилност, и на безбедност, и на одбрана. На еден неверојатен начин се чини Русија, Путин успеа да го реинвентираат НАТО, точно, бидејќи беше западна двојна идентитетска криза, би се рекол, но се покажува дека на европскиот континент се уште е необходна овој вид на некаква здружена одбранбена формација од многу држави, бидејќи заканите се екзистенцијални и постојат. Не само во Европа, НАТО, како што знаем, има собствени активности и амбиции да оди и вон Европа во смисла на таа одбранбена, меѓутоа и хуманитарна активност. Да се сетиме само поплавите Катрин во Соединените Американски држави, неколку држави кои што се од Северна Африка, кои што се е на вид соработници, партнери, па се до далекиот исток. Но она што е битно е што овие настани во Украина покажа, би рекол, ги срушија две големи идеологии, две големи доктрини, а тоа е доктрината на Фукујама, дека историјата заврши и дека светот во иднина нема да се соочува. Добро, додуше Фукујама од таа книга објави уште неколку други, последната да, сега му излезе но, пред. Но другата историја на Хантингтон, бидејќи сега постоја една голема дебата во западниот свет, дали тоа Хантингтон има право или и неговата теза падна во вода. Од една страна се оние кои што сметаат дека ете Хантингтон имал право, бидејќи една од цивилизациите словенско-православната, друга е западната. Така што се смета дека тие војуваат меѓу себе да, во Украина. Ама сега во Украина формално правно, но, што се вели војуваат меѓу себе словенските цивилизации. Точно, тоа е една трагедија. Цивилизации, тоа е големата секој, трагедија. Да. За жал, се уште никој не знае како ќе заврши ова инвазија, векам инвазија, бидејќи Русија ја нападна Украина. И исто така, како светот ќе изгледа во новиот, би рекол, меѓународен поредок. Бидејќи, како што знаеме, веројатно ќе дојде до прегрупирање на меѓународната светска сцена, дека ќе дојде до приближување меѓу Русија, Кина, гледаме таму Индија, исто покажува одредени елементи на енергија позитивна кон Русија. А од друга страна, овој свет, дали сме пред една нова студена идеолошка, милитаристичка војна или не, тоа набрго ќе го дознаеме или барем доколку се најде, би рекол, позитивен епилог од оваа криза. После завршувањето на кризата во Украина, оти војните почнуваат, траат и во еден момент ќе завршат. Сега ние во моментов не можеме да процениме кога, иако веќе се најавија и самиот Путин вели до почетокот на мај и така натаму.
НАТО ќе биде посилен после целото ова искуство или понатаму ќе продолжат некакви дебати во самото НАТО? Мислам дека дефинитивно, барем за уште некоја деценија, НАТО ќе биде посилно, бидејќи се покажа слабоста од една страна и на Европската Унија, па и на сојузниците кои што едноставно не се обидува или има одредена внимателност за интервенција во Украина, со оглед дека Русија има нуклеарно оружје. Од друга страна, гледаме дека сепак 40.000 НАТО војници се распоредени во тие 8 држави кои што го чинат прстенот кон Украина или така наречена Евроазија. Така што силите се во овој момент сконцентрирани во таа насока. Меѓутоа, понатаму, што ќе се случува, како што кажавте, се уште ништо, немаме некои позитивни елементи. Дали што ќе се случува само со Украина. Дали, например, ќе дојде до мировен договор и каков мировен договор, но веќе се зборува и за тоа, за иднината, какви сценарија се можни. Дали, например, што би се случило кога Русија, руската армија би се повлекла, односно кога би ја изгубила војната. Што би се случило кога руската армија би победила? Што би се случило во тој меѓународен поредок кога Русија била изолирана? Предпоставките се дека не треба да се дозволи нов Ирак, значи каде што многу групи кои што се неконтролабилни можат да ја вознемируваат Украина, да прават разни... Па, добро, но ако е според досегашниот тек на војната, мислам дека ќе се префели притисокот на кај Москва, а не на кај Киев во смисла на политички. Но опасност е, ако Русија изгуби. Значи, тука веќе имаме сериозен... Опасност во која смисла? Опасност за меѓународниот мир, бидејќи имаме... Како, ако Русија изгуби, ќе стане што опасност? Па, видете, самиот Путин се наметна со тезата дека тој сепак има нуклеарно оружје и дека можноста за контролата врз тоа нуклеарно оружје се намалува. И ќе бидат под огромен притисок Русија и Путин, што би правеле. Така што се предпоставува дека Русија не смее да биде изолирана како што е овој момент денес. Затоа што новиот светски поредок пак мора да функционира на база на отворени односи, да профункционираат енергенсите, извозот и така натаму. Се тоа разбирам, ама ако има еден агресивен диктатор кој што сака да употребува нуклеарно оружје, што треба биде одговорот кој него? Друго нуклеарно оружје. Да му се дошли да освоја земја околу него? Точно. Па и другите имаат нуклеарно оружје, па не дека таму ќе се слепнат веројатно нуклеарното оружје во најлошата варијанта. Но сега за сега никој на Западот не помислува на таквата варијанта, бидејќи тоа е сепак крај, мислам, знаете, Трета светска војна. Јас морам се разбира дека тоа никој не го посакува. Со однос на тоа како ги покажа своите војни капацитети и умешности Русија во Украина, се плашам дека ако дојде до нуклеарни оружја, пола од тие ракети нема да ми се испукаат, бидејќи тоа. Но доволно е. Кој знае кај ќе заврши. Доволно и половина. И половина, но сепак битно е за Република Северна Македонија што. Тоа сакав да ви прашам, каде се наоѓаме ние сега во целата таа приказна, ти овдека има еден сентимент особено кај етнички македонци кои се проруски, тие се всушност антизападни. Тие се всушност и има тука и еден, како да кажем, еден регионален став на околу некои соседи, повеќе анти на едната страна, повеќе про на другата, но тоа се рефлектира врз позициите на, како да кажем, на НАТО во земјава. Министерката беше изложена на жестоки, да кажем, и говор на омраза и така натаму. Како ви се чини дека ова се одразува еве и на 72-та годишнина на НАТО во значи, ако Македонија? Од класичните геополитички теории, ние сме некаде сконцентрирани во така наречениот Римланд зоната, според Спајкман, односно зона која што не е од првокласно значење, меѓутоа е многу значена. Сетете се, Кери, мислам дека кажа дека фронтата на фронтот поминува низ, може би, ова Вардарска долина и так, тој коридор 10 и така натаму. Но сепак тука мораме да дадеме омаж на Преспанскиот договор и на неговите творци што
сепак нас не штити еден чадор на алијансата, ние, независно од моменталните емоции на народот, ние сме должни да ја тераме политиката на алијансата. Заради нашиот интерес, бидејќи во услови на криза, секој се врти кон својот интерес, тоа е сосема природна работа. Нашиот интерес е да останеме со овие држави, заедно, сојузници, да продолжиме со алијансата, бидејќи во спротивно, да не бевме сега членка на алијансата, на НАТО, тогаш ке имаше сосема едно поинакво чувство, може би поголемо чувство на страф, на нестабилност, на изложеност, на безбедност, разни хибридни форми на влијање, софт пауер и така натаму и така натаму. Така што мораме да бидеме сепак задоволни од тоа што се случи по преспанскиот договор. Секако не сме нека теорија за која што постои некоја директна опасност од инвазија за нас, бидејќи за да се дојде до нас треба се помине из низ други држави, но сме значајна држава, токму го реков, во оној прстен кој што го обиколува оној така наречен Хертланд, односно Евроазија, земјиното срце во кое што се наоѓа Евроазија, Украина, Русија и Кина, што всушност и беше еден од најголемите мотиви на Путин дека во Евроазија не смеа да дојде НАТО и европејците. Тоа е стара теорија, мислам сега да не се враќаме на Макиндер, но и како и да е, изгледа дека важи. Така што сметам дека нашиот народ во овој момент може само да биде изложен на одредени скок на цените, животен стандард, економски последици кои што владата успешно ги менаджира, 400 милиони евра, нели 26 мерки и така натаму. Тоа е тоа. Мислам да се продолжиме да се правиме демократијата, се надевам дека за нас се оние авторитарни моменти кога во оваа држава владееше нешто што денеска владее во Србија. Мислам дека имаме добри шанси и во Европската Унија. Гледаме во Бугарија се реши чистубат некој работи. Така што имаме и во овие песимистички времења да бидеме доста оптимисти. На наоружен, ова е вистинска нота со која можеме да го завршиме разговоров, бидејќи одиме понатаму и со нашата програма. Благодарам професор на наоружен. 72 години НАТО, сепак е тоа, мислам, за меѓународни организации прилично долготрајна една биографија, би се рекол.